6. јануари 2024. Термин за вестите на КТВ. Бабник е денот пред Божиќ, празник пред празникот, најава на празникот, очекување на Христовото раѓање. Првите вестници на празникот се децата коледари, а вестник или гласник значи ангел. Тие се нашите земни ангели, тие се известувачите за Божиќ. Од рано утро не будат со песна и со радост. Бабник значи будност. Зборот бабник доаѓа од старомакедонскиот збор бдник. Будник, што значи бдеење, будност, неспиење во ноќта пред Божиќ. Будни заради очекувањето на денот на Христовото раѓање. Бабник или Коледа е еден од најголемите македонски христијански празници. Суштината на празникот е во радоста на христијаните пред големиот ден Христовото раѓање. Традицијата налага оваа вечер да не се оди никаде на гости, туку да се остане во домот во кругот на најблиските. Бабник е празник кога семејството се собира заедно во домот, седнува на заедничка трпеза и крши лепче со паричка. Се верува дека оној кому ќе му се падне паричката цела наредна година ќе го следат здравје, успехи, берикет. Се верува дека бадниковото гранче кое што го земаме од црквата и го носиме во домовите го символизира дабот кој што и огнот кој што пастирите го запали за да го згреат младенецот. Исто така се верува и се вели како што е силен оганот и жарот кој што го дава дабот како дрво, така да биде силна и цврста нашата вера, да биде непоколеблива. Обично во овој крај за време на бадниковата вечера прекршуваме и лепче, кое што се верува дека го символизира телото Христово. Исто така на трапезата се принесува црвено вино, кое што е символика на крвта Христова. Најчесто во домовите таа вечер ставаме и слама, која што слама ги символизира јаслите, каде што бил положен Спасителот наш Господ Исус Христос. Палиме и свеќа, која што свеќа символизира онаа Христова светлина која што треба да биде наш потевојител за време на целиот наш живот. Пак би сакал да нагласам, сите овие работи представуваат една символика нели на Христовото раѓање, сепак најголема и централен настан за нас треба да биде токму Рождеството Христово, а не бадниковото гранче, бадниковото лепче, сламата и така натаму. Исто така, сакам да нагласам, да го нагласам фактот од кој што ние христијани треба да вземе еден пример, а тоа е дека Бог Отецот или првото лице од Света Троица го испраќа својот единороден син, Бог Син на земјата, и тоа Бог Син или Богомладенецот се раѓа во една пештера на еден скромен и понижен начин, не се раѓа во царска палата и да ги ужива тогашни удобности на тогашното општество. По повод Христовото раѓање Божик, денеска во Кавадарци се одржа бадникова поворка. Група од дечиња радосно го најавија Христовото раѓање и пренесоа топла празнична порака, пејќи ја старата бадникова песна «Вечниот Бог». Бадниковата поворка во Кавадарци тргна од храмот Света Петка, се движеше по улиците и Линденска до плоштадот, каде децата беа пречекани од градоначалникот Митко Јанчев и им беа поделени божикни подароци. Денеска сме сведоци на една и хумана манифестација, и радосна манифестација, токму од најмалите. Еве, по седми пат, седма година поред се организира бадникова поворка во град Кавадарци. Од година на година се помасовна, оваа година најмасовна посетеност, многу дечиња радосни кои го славеа раѓањето на Христос и беа дел да го од оваа празнична, овој празничен собир тука пред
Обштината Кавадарци, да истакаме на благодарност најпрво до градоначалникот Митко Јанчев, до советниците на Обштина Кавадарци, до луѓето кои се вклучија во оваа организација и сите тие кои, како вистински христијани, достојно се вклучија сите тие што можеа и да ја збогадат оваа празнична и убава, како што реков, Бадникова поворка и оваа манифестација која организираат Бадников ручек за секого, да се сетиме за сите, никој да не биде запоставен, секој да ја почувствува таа радост топлинска, семејна, и посакувам од година на година да бидеме побројни, порадосни, повесели, и Господ Бог да ни испрати благослов за овој наш град, за нашата татковина Република Македонија, и како што реков, од година на година порадосни, повесели и помногубројни. За многу години Христос се роди. Бадникова поворка, поделени пакетчиња, исто така најмладите ја споделија радоста за Христовото раѓање. Така, најмладите, ете, пеш од црквата до градската плоштад стигнаа тука да ни ја споделат, нели, радоста за Христовото раѓање. И мислам дека така е долико, они најмладите, најчистите, кои што немаат никаков греф, и сега сме најсречни кога ги гледаме, да ги пречекаме со едно кесе и да кажеме Христос се роди. Трета година поред во Кавадарци се одржа Бадников ручек под мотото «За Бадник и Божик никој не треба да биде сам». Трета година поред Божичен Бадников ручек за сите, со мотото «За Божич и за Бадник никој не треба да е сам». Така да Општина Кавадарци заедно со приватниот сектор реализира повеќе од 3500 порции, начело со нашиот познат кувар Горан и со неговите колеги кои што трета година поред доаѓаат во Кавадарци. И така да денеска еве на самиот градски плоштад ќе се делат овие порции. Меѓутоа и на оние најизнемоштени, оние кои се немоќни и не може да стигнат до тука, заедно со Црвениот крст, со волонтери ќе му бидат доставени до дома порции со еден оброк како Бадникова вечера или Бадников ручек. Традицијата е многу убава работа, горди сме на ова и гледаме дека се помасовно и станува многу поинтересно и за нашите најмлади, меѓутоа и од млади години се учат што значи нашата вера. Господине Филипов, ја дадовте иницијативата за овој Бадников ручек, никој не треба да биде сам. Колку порции се подготвија и тешко ли е така масовно да се подржува оваа манифестација? Па, знаеш, како имаме на околу 3000 до 3500 порции приготвено, не е тешко, ние работиме со гордост, затоа што тоа е хуманитарно за народот. Вашите колеги се исто така дел од оваа иницијатива, ја подржуваат? Да, ја подржуваат. Имаме шефови од скоро цела Македонија, од Куманово, од Прилеп, од Скопје, од Гевгелија, од фактички од цела Македонија. Така. Што се добива за ручек? За ручек па имаме риба, граф, ориз, салата и десерт баклава. На Рождество Христово! А за милост, живот, мир, здравје и спасение на сите, од Кавадарци и на сиот македонски род, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Велико име, Света Троица, Пресвета Богородице, помагај нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Богородице, помагај нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Богородице, помагај нас. Молитва ми сијате, Отец наш и Господи се Христе Боже наш, помилуј не. Амин. Христос се роди, дека ни биде за многу години, да сте живи и здрави сите, Господ со своето воплотување, односно земајќи човечко тело заради нас, луѓето, и заради нашето спасение, се роди денес од Дева Марија. Го празнуваме споменот на неговото раѓање во пештерата Витлеемска. Тој одбра да се роди во пештера, во понизност, во тајност, но тоа што е Божјо секогаш ќе биде откриено и ќе биде јавно, прославувано со векови и векови. Таа витлеемска радост која е имале тогаш мудреците од исток кои дошле да му се поклонат, ангелите да му пеат на Христа, присутните пастирите што биле во пештерата, ја имале таа духовна рожденска радост, а и 20 столетие и повеќе христијанскиот род ја чувствува и ја празнува таа радост.
Та радост посакувам да имаме сите ние што сме тука собрани и тие што не се тука, и тие што се во болници, во старски домови, болни и немоќни, сите да ја почувствувате оваа Божична радост. Христос се роди и за многу години да ни е. Времето утре променливо облачно, сумерена долж повардаријето повремено засилен ветер од југоисточен правец над 60 км на час. Кон крајот на денот и во текот на ноќта ќе има локални врнежи од дожд, на места поубилни над 20 литри на метар квадратен, температура до 15 степени. На крајот вестите благодарам за вниманието и бидете здрави, живи и весели за предстојниот голем празник.